треба да им овозможиме на жените да имаат навремени прегледи, да не чекаат на листите, да не се чека за ехо преглед, да не се чека на мамографски преглед и скрининг програмите веќе во полн ек да започнат да се имплементираат секаде во општините, бидејќи се покажува еден друг проблем, а тоа е доцното диагностицирање. Би сакала да апелирам жените да обрнат внимание, честопати да вршат само прегледи, да вршат редовни мамографии и при секоја промена да се јават на лекар. Исклучително е важно да се регистрираат првичните промени, бидејќи на таков начин може да се преземат мерки и да се спаси животот.